Додека во Скопје се повикува на вакцинирање на сите невакцинирани деца, а ги има во голем број, кај нас во Кочани и општините што ги покрива Центарот за јавно здравје Виница, Чешиново, Облешево, Зрновци, Македонска Каменица, Делчево, Берово и Пехчево, опфатеноста на вакцинирање не само по спорната МРП вакцина, туку и со сите според задолжителниот календар за имунизација е 98%, информира доктор Горан Николов, епидемиолог во Центарот за јавно здравје. Доктор Николов додава дека тие 2% од невакцинирани деца се деца кои или се заминати во странство, или се деца кои биле болни, а правилото е да се вакцинираат само здрави деца, рече доктор Николов. Исто така во Кочани и општините што ги покрива Центарот немаме ни заболени од морбили, каков што е случајот во Скопје, каде е прогласена и епидемија на мали сипаници. А од почетокот на годината стапи во сила и привремената мерка забрана за носење невакцинирани деца од МРП вакцина во градинки на подрачјето на град Скопје. Забраната следуваше по прогласена епидемија од морбили на целото подрачје на градот. Здравствените власти повикуваат на задолжителна вакцинација на невакцинирани деца со МРП вакцина, која е ефикасна во превенција на болеста. Родителите кои нема да ги вакцинираат своите деца ќе бидат казнети од 350 до 650 евра. И покрај казните, сепак во главниот град, како и во поедини други градови, има родители кои одбиваат да ги вакцинираат своите деца.